Изминатите денови на гостиварското подрачје се регистрираат од четири до седум новозаразени со коронавирус. Според информациите од медицинските служби, поголемиот дел од новите случаи во последниот период се од територијата на општина Гостивар и се работи за семејни кластери, односно заразени членови на семејство кои живеат во еден дом. Еве, денеска ми се јавија дека имаат седум од една фамилија што се заразени, еден мислам е примен кај нас, другите се во добра општа состојба, значи има неколку кластери што преку нив фактички се тие по шест-седум души во денот што ни доаѓаат преку епидемиолошката служба. На одделение моментот имаме 12, значи, хоспитализирани, од кои двајца се со респираторна поддршка, другите со средно тешка или полесна клиничка слика. Иначе другите пациенти што се пријавуваат, мислам, што се позитивни, ние разговараме со нив секојдневно и се во добра општа состојба со наши сугестии што да примаат и како да примаат. Вработените на инфективното одделение во гостиварската болница се на првата борбена линија во битката против коронавирусот. Денес, во знак на благодарност и почит, приватна компанија им подари ваучери од по 2000 денари. И маркетите на Елкос Гостивар, значи, направија донација од 2000 денари, 30 ваучери за докторите и сестрите од инфективна. Тие беа на првиот ред, што се бореа против вирусот, пандемијата. Ние како Елкос Груп одлучивме нешто многу малце да им направиме за нив и не е ни прв пат, а нема да биде ни последен пат. Благодарност за убавиот гест дојде од управата на болницата и од тимот на инфективно. Значи, во договор го финализираа нивната одлука, значи, донираа тука уште 30 ваучери во вредност од 2000, кои можат да се снабдат со нивните продукти кои се содржи магазинот во Гостивар во секое време, нема ограничување на асортиманот, така што верувам дека беше како еден знак внимание за да можат вработените да го осетат дека некој мисли за нив и дека нивниот труд се оценил позитивно. Благодарам на Елкос ЕТЦ за вниманието, за дадените ваучери од по 2000 денари на сите вработени. Им пожелувам уште поуспешна работа во нивната фирма, претпријатие. Ние бевме, сме и ќе бидеме во првите борбени линии со короната и мислам дека ќе се справиме понатака уште подобро. Вкупната бројка на активно заразени со коронавирус во регионот на Гостивар моментално е околу 90. Подрачјето е во фаза на понизок ризик од ширење на вирусот.